Централното одбележување на празникот Свети Атанаси Велики, како и секоја година, се одржа во истоимениот манастирски комплекс на Тетовското кале. Во утринските часови во црквата беше отслужена света божествена литургија. Свети Атанаси е голем поборник на православието, роден е во Александрево 293 година. Неговите родители биле побожни христијани и во тој дух го воспитале и својот син. Иако уште млад, на своји 30 години, по смртта на архиепископот Александар и по желбата на верниците, бил избран за епископ во Александрија, а аријанците правеле разни интриги и сплетки и лажно го клеветеле пред императорот. Многу го мразеле поради тоа што огнено го заштитувал православието, а аријанците со голема жестина него ги изобличувал. Свети Атанасиј бил неколку пати прогонуван од страна на царот и повторно враќан во епископската катедра во Александрија. Се упокоил во 373 година. По литургијата се одржа чинот на режење на кумските кулачи. Паричките ги одредија тројцата нови кумови. Прв пат доаѓаме, нашата роднина годинава беше кумови, по нивна покана дојдовме и ние, така да ете, и ние годинава имаме среќа, мојот син го доби паричето, и многу сме среќни, на многу години нека ни е празников, и се најубаво на сит. Главна карактеристика на овој ден е што тетовци се собираат во поголеми друштва и се прави скарано отворено на Тетовското кале. Палим огин, сакамо да биде меѓу првите да биде огини запалени овдека на кале, и со тоа го одбележуваме празников што е за нас нашето друштво, што не е овдека од кале. Ете, со јадење, со пиење, со веселба. Било зима, било дожд, било сонце, тука било увек пуно. Јас као дете сум доаѓал овдека и сега традицијава се продолжува. Тоа е многу години воназад. И ова многу весел ден е за нас православциве, го славиме, зошто да го изостаеме. Па дури почна и млади, и стари, сите да идеме. Ние младите ја продолжуваме традицијата на овој убав ден, Свети Атанасија. Како и мали, колку сме биле, значи и сега го продолжуваме истото. Прославата продолжи до доцните попладневни часови.